Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во најновото, а воено и последно издание на емисијата на Муабета за оваа година. Гостен во денешното издание е господинот Борче Димитровски. Господинот Борче Димитровски е директор на Центарот за култура во Битола и е дипломиран правник. Исто така е председател на Сдруженијето на домови и центри за култура на Република Македонија, адвокат во адвокатското на друштво Димитровски од Битола, член на културно-уметничкото друштво Илинден од Битола и еден од основачите на хуманитарната организација Lions Club Кабадаја од Битола. Денеска со господинот Борче Димитровски ќе зборуваме за културата и за проектите што ги реализира Центарот за култура од нашиот град. Господине Борче, најнапред да ви се заблагодарам што ја прифатите поканата да гостувате во нашата емисија и добре дојдовте во емисијата на Муабет. Добре ве најдов и поздрав до гледачите на телевизија. Јавноста ве познава како директор на Центарот за култура во Битола, а со вашето доаѓање овој центар претрпе големи промени и се воведени нови содржини на репертуарот на Центарот за култура. Што е она со што располага Центарот за култура од Битола? Центарот за култура, повеќе пати сум говорил на таа тема, всушност е универзална институција од културата која што треба да ги обединува различните форми на уметност и тоа буквално од моето доаѓање, бидејќи секако имав одредени предзнаења, си имал соработка со институцијата во различни сегменти, бев апсолутно свесен што треба да се промени во пред се во позитивна насока, бидејќи не сум заговорник на промени без потреба. И од таа причина многу јасно беше дека најпрво фестивалите треба да добијат еден нов лик, потоа дека треба да се добие регуларна кино програма, дека музичко-сценската дејност или презентацијата преку концертите на класична музика, гостувања на значајни групи и музички имења треба да бидат навистина на повисоко ниво, дека соработката со Сдруженијата на граѓани, невладини организации и независни продукции е исто така многу важна, соработката со сродните национални институции од нашата држава и секако и од регионот и на интернационалната соработка, дека е исто така многу важна за еден ваков тип на институција и пред се да се оправда името дека треба да бидеме центар на културата и уметноста во нашиот град, не само одреден период во годината, туку низ целата година. Битола е град на културата, Центарот за култура нуди 365 дена во годината настани за својата публика. Колку битолчани се љубители на културата, уметноста и музиката што ги нуди Центарот за култура? Битолската публика е позната по тоа што знае да цени, да почитува оно што е квалитетно. Наназад низ годините, како град со голема традиција, иако не би сакал да говориме само за традицијата, туку треба да говориме нели за сегашноста. Битолската публика е позната како публика која што доаѓала на културните настани и секако тој тренд ние сакавме да го продолжиме, бидејќи на некој начин со одредена коинциденција се поклопува да одреден период од 15-ти на години, конкретно најпрво говорејќи за Центарот за култура, да публиката на некој начин ги избегнуваше активностите кои што тука се случуваат, независно дали се работеше за поквалитетни настани или не толку квалитетни настани, но радува фактот што низ нашата статистика која што грижливо ја водиме, бројот на публика се зголемува, конкретно гледано низ кино публиката која што некаде помеѓу 2006 и 2010 се броеше со стотина гледачи на годишно ниво поради повеќе причини. Сега во последните 2 години и 2 месеци ќе го имаме веќе 100.000 гледачи со платена киновлезница во Центарот за култура, односно 3D киното. Исто така фестивалот и Илинденски денови, фестивалот на музика од светот, фестивалот на монодрама си добија нова публика. Соработката со образовните институции, односно основните
училиште и средните училишта од нашиот град исто така е на високо ниво и така ја негуваме и најмладата публика која што треба да биде нова публика која што ќе го цени, оценува и критички понатаму ќе гледа она што го работат културните институции, така да публиката е пред се она зашто ние воопшто постоиме и зашто работиме, така да доколку некој настане и врвен настани во европски рамки, а помине без публика исто како да воопшто не се случил. Така да кога заедно со тимот на Центарот за култура и со надворешните соработници ги осмислуваме настаните кои што треба да се презентираат, многу сегменти се важни, таа предпродукција, организација, самиот настан да е организиран на највисоко ниво, но на крај за се да помине беспрекорно е битно да имаме публика, а потоа и нивната реакција да е позитивна. А за директор на Центарот за култура бевте назначен кога овој центар славеше 30 години од своето постоење, а фестивалот на народни песни и игри Динденски денови славеше 40 годишен јубилеј. Колку посветивте внимание овој фестивал за разлика од претходно да се издигне на едно повисоко ниво како што е денес? Па да, тоа беа два големи јубилеи и кога говориме во поглед на таа традиција, тоа знае некојаш да биде и терет во позитивна смисла, така да кога се води институција која што век има 30 годишен континуитет и еден фестивал кој што е најстар во нашиот град, тоа е фестивалот Илимденски денови, кој што тоаш го славеше 40 годишниот јубилеј. Навистина амбицијата беше да во многу нешта дел од работите се надградат, како што и претходно споменав, она што е позитивно во секој случај да се задржи, но таму каде што треба да има промени, да се променат дел од работите. Конкретно фестивалот Илимденски денови ја слави, ја чува богатата македонска традиција. Може би оние делови кои што недостасуваа беше една атрактивност на фестивалот. Тоа се обидуваме и се, да го доловиме преку промена на концептот. Најпрво тематски се поделија вечерите на фестивалот, тоа за прв пат беше баш на 40 годишнината на самиот фестивал. Значи, нели ја се раздвои вечерта на традиционална музика и игра од интернационалната вечер, од вечерта на староградската песна и традиција. Потоа она што беше битно е, иако е национален фестивал каде што се презентираат најдобрите македонски фолклорни групи, сепак за публиката атрактивни се странските групи или интернационален сегмент, па со добрата соработка со фестивали од регионот успеавме во изминатите години да имаме групи кои што доаѓаат од навистина атрактивни држави како Бразил, Мексико, Израел, Кипар, Турција, сигурно нешто ќе пропуштам, Јапонија. Тоа беше еден дел од промената на самиот концепт на фестивалот. Потоа, за жал на поранешните генерации, за среќа на сегашните, имавме изминатите 5 години два навистина спектакуларни концерти на Националниот ансамбл Танец, кој што предходно никогаш не бил дел од фестивалот Илимденски денови, иако е нелогично, сепак тоа е факт. И исто така два големи концерти на групата Љубојна, по кои што следеа и сега веќе веројатно ќе бидат и култни албуми, иако тоа звучи нескромно, 2012 во Хераклеја Љубој на Брас Фантази и 2015 исто така во прекрасниот амбиент на Хераклеја Шербет Љубојна. Го имавме и Драган Дутовски за свој концерт, така да овој фестивал, исто така дел од фестивал и семинарот на традиционална музика и игра, и веќе размислуваме да го прошириме за неколку денови плюс, бидејќи трае 4 дена, поради големиот број на содржини кои што заслужуваат да бидат соодветно запазени и од публиката и од стручната јавност. Еден од најуспешните проекти што го спроведува Центарот за култура е 3D киното во Битола, како што и напоменавме во претходните прашања, па би сакало да ве запрашам од кога започна да функционира ова кино и колку беше тешко да се оствари овој проект од идеја до реализација. Добро, за публиката која што ја гледа емисијата, најпрво би сакал да кажам дека сум голем любеник во филмот,
независно на функцијата директор на Центар за култура, значи од најмлади години се сеќавам на првата посета на киното Македонија или киното Трудбеник, кој што тогаш функционира. Како денес ми се свежи сеќавањата на еден култен филм, кој што може би меѓу првите филмови кои што сум гледал, тоа е Бетмен во режија на култниот Тим Бартон. Мислам дека некаде 89-та година, веројатно втората половина на годината. Така да, навистина, голема лична желба ми беше да Битола после пауза од 7-8 години добие регуларно кино, со редовен кино репертуар и со најдобри и најактуелни наслови кои што ќе бидат дел од програмата. И за тоа беа потребни 3 години, значи буквално идејата од секогаш си постоеше, тоа не е ништо оригинално или некоја идеја, бидејќи да се има кино во еден град кој што е втор по значај може би во државата по големина, но по значај може би на исто рамниште како и Скопје, сосема нормална и обична работа, но реализацијата не беше толку едноставна, бидејќи настана до промена на технологијата, всушност 35 милиметарската технологија на киното се исфрлаше баш во овој период и доаѓаше дигиталната технологија. Може би тоа беше и предност, па благодарение на поддршката на Агенцијата за филм, Министерството за култура, Еуримаш и Општина Битола, успеавме да ги собериме потребните финансиски средства, секако и благодарение на постојањето на фестивал Браќа Манаки, кој што се одржува баш во Центарот за култура и ние сме партнери во реализацијата на тој фестивал. И во септември 2013 се стави таа нова дигитална опрема во функција, а веќе по завршувањето на фестивал Браќа Манаки од 24 октомври во континуитет 3D киното да започне да функционира со редовен и регуларен репертуар. Инаку во поглед на опремата, иако повеќе пати потенциравме дека е навистина врвна, ме радува тоа што пред се стручната јавност, најпрво директорите на фотографија, авторите на филмовите кои што се дел од Браќа Манаки, говорат во суперлативи за квалитетот на кинопроекциите и исто така македонските автори на филмови кои што имаат своји премиери, даваат највисоки референци за квалитетот на проекцијата во нашето кино и Битола може да се горде што имаме покрај квалитетна програма, проекции на врвно ниво, ништо со помал квалитет од она што во моментот се прикажува на целиот свет. Кои филмови се најбарани од публиката? Најбараните филмови, па тешко е некогаш тоа да се процени. Програмирањето на кинорепертарот е навистина специфична работа, бидејќи некогаш некој условно кажано најголем хит во најава може да биде филм кој што нема добро да помине кај публиката, а некои филмови знаат и позитивно да изненадат, но сепак трендот е стандарден, конкретно декември е месец на Војна на звездите, на последното продолжение на таа франшиза, ноември беше месецот на Спектра, на новиот Бонд, пред тоа различни типови на филмови, 50 нијанси на сиво беше навистина огромен хит околу Свети Валентин или Свети Трифун по православно во февруари месец. Брзи и бесни се уште најгледаниот филм за оваа година, но веќе и во 2016 година не очекуваат доста значајни наслови. Буквално понудата е толку широка за сите генерации, што колку и да издвојуваме филмови, нема да погодиме може би за секој, но ако внимателно се следи репертуарот на 3D кино, мислам дека, сметам дека секој ќе најде некој филм кој што во еден период од годината ќе се прикажува и ќе побуди кај него интерес да го погледне. Конкретно веќе влегуваме во сезоната на Оскари и оно што може би интересно за месец јануари се филмовите Омрзаната осумка на Тарантино,
Повратник на Алесандро Гонзалес и на Риту, режисерот на Бърдмен со Леонардо Ди Каприо, Джой со Дженнифер Лоренс и Робер Де Ниро во главната улога на Дейвид Расел, режисерот на American Hustle. Така да тоа се неколку наслови кои што ќе бидат во јануари дел од програмата. Секако тука има и комедии, и акција, и хорор филмови кои што битолската публика со посебно внимание ги следи. Во 2016 доаѓа и Бетмен против Супермен, еден така директно бомбастичен наслов за влюбениците во овие ликови од стриповите. Warcraft во јуни некаде, новиот филм за Борн, така да многу наслови во 2016-та, продолжението на Звездени патеки. Филмови во сети. Да. Благодарение на Центарот за култура од Битола, културата во нашиот град е навистина на едно повисоко ниво. Кажете ми кои позначајни манифестации и проекти ги реализира, односно ги спроведува оваа институција. Поречи секогаш кога правиме некој омаш на претходната година, ги спомнуваме најзначајните настани. Тука се пред се трите фестивали кои ще ги организираме хронолошки. Интернационален фестивал на монодрама, веќе 17 изданија, фестивалот Илинденски денови, задна се 45-тото издание, и најмладиот фестивал кој што ние го организираме, исто така значаен и високо ценет од публиката, фестивал на музика од светот, кој што го имаше своето седмо издание во ноември 2015 година. Тука се значајни фестивал Брајке Манаки и Интерфест, чии што партнери и поддржувачи сме континуирано многу години наназад, конкретно кој фестивал Брајке Манаки, Центар за култура, еден од основачите на овој фестивал. Исто така, последните неколку години актуелна е и соработката со Камерниот оркестар на Битола и Центар за култура. Стекот на годината организираме 4 концерти во сите периоди од годината, а тие се реализираат и во соработка со Министерството за култура со Општина Битола. Тука е и соработката со Битвест како партнери на Општина Битола заедно со останатите културни институции. А оваа година и изминатите, но оваа година посебен акцент ставивме и на музичко-сценската дејност, односно концертите, така да независно од самите фестивали, го имавме концертот на Дуке Бојаджиев заедно со Исмаил Ломановски, потоа концертот на New York Gypsy, All Stars. Љубојна беше дел од Илинденски денови, но може тоа да се гледа како навистина многу значаен концерт кој што беше реализиран, и други навистина значајни настани во текот на годината. Гостувањето на македонската опера и балет и за време на Интерфест со Шекерзада, но и со 14 часа современиот балет кој што помине доста забележително и со позитивни реакции од публиката. Така да навистина бројни настани со многу публика и позитивно оценети како една генерална оценка. Може би навистина нескромно звучи, но реакциите на публиката и на оние кои што и на стручната јавност, и на оние кои што следат работата и функционирањето на Центарот за култура во 2015-та до сега беа навистина одлични, што ни е дополнителен стимул да 2016-та биде може би уште по-успешна во сите сегменти. Во Центарот за култура сте имале голем број на посети од представници од странство, па едно и настапи во оваа установа, но кажете ми, каде вие како Центар на култура сте биле до сега? Уште еден битен сегмент и ова прашање на тоа ме подсети, всушност продукцијата, собствената продукција на Центарот за култура, бидејќи покрај продуцирањето на фестивалите, организирањето на самите настани, многу важно беше и да се воведе и собствена продукција на музички албуми на наши врвни музички групи, и фактички, иако не директно, току индиректно, да бидеме присутни со нивната музика како издавачи или како копродуценти буквално низ цела Европа.
Само оваа година ги издадовме новите албуми на Фолтин, Пијан Славе и на Любојна Шербет, Любојна. Пред тоа го споменав и Любојна Брас Фантази, потоа албумот на Паркети, на Марија Плава, го поддржавме и новиот проект на Стефанија Милевска, така да многу е битна таа поддршка која што ја даваме на групите кои што потекнуваат од битола, но одамна ги надминале незините рамки, така да Центарот за култура пред се преку собствената продукција е директно присутен, а во друг сегмент секако преку соработката која што ја реализираме со сродни фестивали, кои што се поддржувачи на нашите фестивали кои што ги реализираме. Така да во тој интернационален сегмент така може да се гледа соработката која што ја имаме на интернационален план. Иако ретко имате слободно време, сепак би сакал да ве прашам како го поминувате вашето слободно време? Имате ли некој омилено хоби? Хоби? Конкретно голем љубител, како што споменав сум, на филмот. Слободното време може да биде за да се изгледа некој добар филм, култен класик, новите филмови нели ги имаме во 3D кино. Исто така сум фан и на спортот, не може би толку да спортувам, иако конкретно го сакам пливањето, но користам секоја слободна можност преку викенди да погледнам некој добар фудбалски натпревар, сега кој секогаш кога игра македонската репрезентација да се даде поддршка, иако на тој план конкретно во фудбалот како најзначаен од сите спортови не сме на соодветно ниво и многу често разочарувања да се поголеми од колку позитивната атмосфера и еуфорија. Така да тие се дел од хоби активностите кои што би можел конкретно да ги издвојам. Секако ме исполнувам да се дружам со драги луѓе, да бидам присутен, да не бидам тој мојот карактер не го дозволува затворен во себе некаде дома или во канцеларија, така да тоа се дел од работите кои што навистина ме исполнуваат. Секако да одвојам време со сопругата, да одиме на некој викенд кога ќе може тоа да се направи. Го сакам Охрид како град и дел од убавините на нашата држава, но секако некогаш интересно да се замине некое по-екзотично или атрактивно место и да се наполнат батериите за понатаму со уште по-голем ентузијазам, нели да се настапи на професионален план. Битолчани ве познаваат и како адвокат од адвокатското друштво Димитровски, па би сакал да ве прашам која професија повеќе ви прилега, односно која професија повеќе ви исполнува, дали како адвокат или како директор на Националната станова Центар за култура Битола? Па добро, со тоа што веќе втор мандат сум како директор на Центарот за култура, а во овој момент актуалната професија повеќе ми исполнува, иако и ова е спој на тие организаторски, менеджерски способности. Има спој со правото во самата организација и менеджмент на институцијата, но навистина мојата голема љубов кон културата и кон уметноста и тие афинитети прават да ова што сега го работам навистина ме исполнува и тој спој прави една одлична комбинација за мене. Иако јас 4 години бев дел од адвокатското друштво Димитровски, сум и основач на тоа адвокатско друштво и секако дека во еден момент ќе се вратам и во тој занает, кој што е за мене исто така уште од средношколските денови ме привлекуваше таа професија. Исто така дека тоа го работев професионално и единствено, секако имам доста позитивни искуства и во тој поглед. Години наназад бевте член на културно-уметничкото друштво Илинден од Битола, па кажете ми колку тие турнеи и концерти ви недостигаат? Навистина големо искуство, значајно искуство,
е да се биде дел од еден фолклорен ансамбл, како што е културно-уметничко друштво Илинден. Повеќе 20 години бев дел од тој играчки сегмент, како играорец, а од некаде 2005-2006 сум дел од менеджирањето и организирањето на работата на самиот ансамбл. Бројни турнеи низ Европа и светот, кои што значат за многу за мене како искуство, бидејќи голем дел од работите кои што сум ги видел низ тие фолклорни фестивали, сега имам можност да ги имплементирам во мојата работа и во продуцирањето на тие културни настани кои што се дел од програмата на Центарот за култура. Пред се тие искуства се корисни за фестивалот Илинденски денови, бидејќи можам да кажам дека сум бил од дел од врвни фестивали кои што се организираат на највисоко ниво, буквално низ целата Европа. Сум настапувал и пред 3000 на 5000 на публика која што конкретно наменски дошла да го гледа фолклорниот фестивал, каде што Куд Илинден бил дел. И на вистина секогаш голема е гордо да се представува нашата држава, бидејќи македонскиот фолклор заедно со фолклорот можеби на неколку да останатите балкански држави и Источна Европа е најатрактивен во светски рамки. И ако групата е на вистина квалитетна, имав привилегија да бидам од дел од на вистина квалитетна екипа, тогаш не само интересот на публиката, туку и реакциите се повеќе од одлични. Навраќањето на позитивното искуство и во делот во делот на играњето ме убеди да бидам дел од големиот јубилеј 60 години Куд Илинден Битола, кој што го прославивме на 20 декември, и уште еднаш имав можност да можеби едно од најдрагите традиционални ора кои што ми се мене да ги изиграм на големата сцена. Тоа е Чифте Чамче, кое што го презентирав заедно со колеги од различни генерации, и сметам дека добро се покажав, иако пауза имав од неколку години. Така да Куд Илинден, пријателствата и со дел од екипата тука кои што се уште трајат, и со нашите пријатели од целата Европа и целиот свет, се навистина значајни. Кои се идни проекти што Центарот за култура ќе ги реализира во идната година? За 2016 секако сите они традиционални настани ќе бидат дел од програмата. Заложбата и досега беше да бидат поквалитетни од претходната календарска година, и се надевам дека заедно со тимот кој што работи, дека тоа ќе успееме да го постигнеме. Значи, да не се повторувам, тука се фестивалите, киното, камерниот оркестар, соработките со Сдруженијата на граѓани кои што се значени, така да се тоа да биде на уште повисоко ниво, да веќе преговараме да имаме и концерти повторно од значајни имиња кои што ќе видат дел од програмата на Центарот за култура. Така да она генерално што е најважно е да 2016 година биде поуспешна 2015, која што според моите проценки е едно од најуспешните за Центарот за култура и во поглед на квалитетната програма, и во поглед на бројката на посетители, и пред се во поглед на реакциите кои што ќе ги добиваме, а кои што се надеваме дека ќе бидат позитивни. И за крај, која е пораката што сакате да ја пратите до нашите гледачи? Да ги следат културните настани, не само на Центарот за култура, туку кои што се случуваат и во нашата држава и во нашиот град секако, и да доаѓаат во што поголем број како публика, бидејќи тоа ќе ни даде дополнителен мотив да и Центарот за култура и останатите културни институции да бидеме уште подобри во она што го работиме, и да имаме уште по-квалитетна програма во текот на целата година, бидејќи Битола како град тоа го заслужува и битолчани го заслужуваат, но взаемната поддршка е многу важна.
Господине Бурче, ви благодарам за гостувањето во емисијата на Муабет и ви посакувам многу успешни проекти во иднина. Благодарам и поздрав уште еднаш до сите гледачи на Тера Телевизија. Почитувани гледачи, вам ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Ви посакувам срекни празници, се гледаме повторно од наредната година. Се оно што имате пропуштено, ќе може да го видите на нашиот веб портал shitalishte.com.mk. До наредната година и до наредната емисија. Довидување.